40 македонски пожарникари ќе бидат дел од така наречената програма Берово, која опфаќа нивна обука во Словенија и набавка на противпожарникарска опрема. Ова е договорено на заедничка средба на македонската министерка за одбрана Радмила Шекеринска и нејзиниот словенечки колега Матеј Тонин. Заедничките проекти што ги работиме, како што е програмата Берово, се многу значајни, бидејќи се практична демонстрација на соработката, а не само потпишување документи. Истакна на средбата министерката Шекеринска. Инаку, програмата е наречена по општината која беше најтешко погодена од летните шумски пожари и каде директно беа ангажирани словенечки пожарникари и опрема. Уште тогаш беше најавено дека во обуката ќе бидат вклучени и беровските пожарникари. И на таа потреба од обука, верувам дека во утврдената бројка со проектот Берово, меѓу Министерството за одбрана на Република Северна Македонија и Словенија, дека значителна бројка во веќе утврдената ќе бидат припадници на територијалната противпожарна единица од Берово. Значи, ги подигнуваме капацитетите на самите единици, можноста за инвестирање во човечките ресурси и можност за навремена заштита и справување со пожарите. Обуката е замислена да се одвива во фази и би требало да продолжи и во наредните години.